Во текот на денешниот ден до сега имавме 20-тина помали пожари на отворен простор. Благодарение на брзиот почетен одговор на локалните пожарникари, овие пожари се изгаснати или ставени под контрола. Во овој момент имаме активни само неколку помали пожари. Очекувам во наредниот период истите да бидат ставени под контрола, а потоа и изгаснати. Пожар кој што беше видлив од подалеку и предизвика одредена вознемиреност кај граѓаните е пожарот на територијата на општина Струга. Конкретно на територијата на општина Струга имавме два пожари на отворен простор, едниот е целосно изгаснат, вториот е ставен под целосна контрола. Очекувам набргу да биде изгаснат. Во текот на денешниот ден немаше побарување за ангажман на воздухопловите кои што ги имаме на располагање за гасење на пожари. Карактеристично е тоа што имавме пожари на неколку депонии и диви ѓубришта. Што се однесува до водата во Гостивар, состојбата со водата во Гостивар е сѐ уште непроменета. Од страна на Институтот за јавно здравје во соработка со Агенцијата за храна и ветеринарство секојдневно се земаат примероци од водата. Резултатите се слични. Во неколку од примероците сѐ уште се пронаоѓаат бактерии кои што водата ја прават непогодна за пиење. Водата и понатаму е дозволена само за техничка употреба, но набргу очекуваме водата да биде прогласена за исправна. Хиперхлорирањето продолжува понатаму. Доколку има нови промени, ќе бидете известени во Вибер групите на ЦУК или на ДЗС во текот на денешниот ден. Конкретните пожари ги добивате како редовна информација од страна на ЦУК, кој што е во состав на Главниот штаб за управување со кризи. Оваа изјава ја давам како раководител на Главниот штаб за управување со кризи.